да креирате корисник, инсталирајте апликацијата Мојот А1 на вашиот уред, достапна за Android и iOS уреди. Во долниот дел на екранот притиснете го копчето „Регистрирајте се со имејл адреса“. Ќе се отвори интернет пребарувач, каде преку волшебник во пет чекори ќе креирате нов корисник на Мојот А1. Внесете го вашиот телефонски број и притиснете го копчето „Следно“. Системот ќе ви извести дека на внесениот телефонски број е испратен пин код преку СМС порака. Внесете го пин кодот во полето и притиснете го копчето „Потврди“. Внесете ги вашето име, презиме и имејл адреса. Потоа, внесете лозинка и истата потврдете ја. Притиснете го копчето „Зачувај“. На внесената имејл адреса ќе добиете пин код за потврда. Внесете го пин кодот во полето и притиснете го копчето „Потврди“. Доколку е внесено сѐ како што треба, ќе добиете потврда на екранот дека сте успешно регистрирани на Мојот А1. Префрлете се во апликацијата Мојот А1 и логирајте се со корисничкото име и лозинка кои ги креиравте. Во зависност од тоа кој тарифен модел го користите, во Мојот А1 ќе се појави опцијата А1 Нет Сеф, која е ваш личен сеф за интернет. Зачуваниот интернет можете да го размените за интернет во роаминг, стриминг услуга или други пакети по ваш избор без дополнителни трошоци. За корисниците на А1 Алфа тарифните модели, А1 Нет Сеф им овозможува нова опција А1 Диги Покет, со која ќе можете да направите размена на зачуваниот интернет за буџет за нов уред. Во долниот дел на екранот прикажани се пакети и услуги кои можете да ги размените и да ги користите, или пак да ги подарите на пријател кој е потребно да биде корисник на А1 Алфа тарифните модели. За да размените пакет кој ќе го користите, направете го следново. Од листата одберете пакет кој сакате да го користите. Доколку сакате да видите што содржи пакетот, притиснете тука. Ќе се појави објаснување за тоа што содржи пакетот. Притиснете „Во ред“. За да направите размена, притиснете го копчето „Размени“. Ќе се отвори дополнителен прозорец за активација на услугата. За да ја активирате услугата, притиснете го црвеното копче „Да“. Системот ќе ве информира дека активацијата на услугата е во процес и дека за кратко време ќе можете да ја видите активна во менито „Пакети“ во делот „Активни услуги“. За да размените пакет кој ќе го подарите на пријател, потребно е и двајцата претплатници да бидат корисници на А1 Алфа тарифните модели. Притиснете ја иконата А1 Нет Сеф. Во долниот дел на екранот одберете го табот „Подари на пријател“. Од листата одберете пакет кој сакате да го подарите. Притиснете на копчето „Подари“. Ќе излезе прозорец во кој треба да го внесете телефонскиот број на кој сакате да го подарите пакетот. Притиснете го копчето „Продолжи“. Ќе се појави прозорец кој ве информира дека сте одбрале подарок за корисникот со телефонски број. Доколку сакате да продолжите со активацијата на подарокот, притиснете го копчето „Да“. Ќе се појави прозорец со информација дека активацијата на подарокот е започната и дека како потврда за активација на подарениот пакет, корисникот ќе добие СМС порака. Притиснете на копчето „Во ред“ за да го затворите прозорецот. Ви благодариме на вниманието.